ربي تلقاك البدور ضيف الأمان والسرور فيك العطايا والأجور رمضان رمضان Welcome Holy Month رمضان أهلا رمضان ремонт на своята душа. Со постот, ова е най-важно до сега, што го спомнува улемата. Еден шейх по име Умер Абдул Кафи, тој вели Рамазанот или постот Аллах Джелле Джелалуху го дал како прилика да човек стане мелек. Да човек се приближи до мелеци. Пошто мелеци, нивната природа, мелеките се создадени од нур. Мелек е создаден од нур, од светлина. Човек, од тоа, она што е познато, Адем алейхиссалам од земја, и джинови, шејтани, од оган. Мелеките се створенија кои не јадат, кои не пијат, а нон-стоп се во ибадет на Аллах Джелле Джелалу. Кога човек пости, вели овој шејх, тој, откажувајќи се од јадење, од пиење, човекот зема природа на мелек. Бидејќи сличи на мелеки. А постои предание каде вели дури ноуму саим ибаде. Испиењето на постачот е ибадет. Испиење на постач е ибадет. И затоа човекот преку постот станува мелек кој го пости на правилен начин. Аллах Джелле Джелалу во Куран вели: Джаилул малаикати русулен ули аджнихати мисла ва суласа ва руба. Аллах ги направи мелеките со две крила, со три крила и со четири крила. Курански аят. Значи има мелеки со две крила, има мелеки со три крила, има мелеки со четири крила. И затоа Аллах даде намаз. Намаз со два рекати, намаз со три рекати и намаз со четири рекати. Збориме намаз со два рекати, даваш селам на два рекати. Намаз три рекати, како што јакше. Намаз четири рекати. Па оној кој кланја два рекати, тој сличи на мелек со две крилја. Оној кој кланја три рекати, тој сличи на мелек со три крилја. И оној кој кланја четири рекати, тој сличи на мелек со четири крилја. Затоа, Рамазан и Шериф, кога го прашува едно дете на својот татко, или бабо, ме фатила носталгија што побрзо да дојде Рамазан. Пошто деца се радват на Рамазан. Ка ме фатила носталгија, копнеш тежнење за Рамазан и Шериф. Па му вели таткото, па затоа бе синко, Рамазан и доаѓа секоја година 10 дена порано. Бидејќи душите го сакаат Рамазан и Шериф. Иако ние знаеме дека Рамазан и Шериф доаѓа 10 дена порано, поради што ние времињата, празниците, ги сметаме според месечината или според лунарниот календар. Рамазан. Ние го викаме Рамазан, земено од турски јазик. На арапски Рамазан се нарекува Рамадан со да. Рамадан. Зошто се вика Рамадан? Рамадан потекнува од арапска збор Рамда. Рамда
значи голема горештина. Па Рамазан му е дадено име Рамадан, голема горештина, бидејќи Рамазанот ги гори гревовите на човекот. И паѓал во период кој е најжежок, кога температурата е највисока. И тоа би се поклопило токму со овој период во кој ние сега постиме. Или ќе постиме, иншалла таала. Значи, Рамадан е месец во кој се горат гревовите. Се топат гревовите, како што големото жешко сонце го топи на мразот. Еден шејх по име Абдулхамид Кишк. Тој слеп во Египет. Тој нонстоп правил дова да умре на сежде и навистина во ден на джума умрел на сежде. Тој вели Рамадан. Рамадан има 5 букви. Ра, ма, ба, елиф и нун. Тие се 5 букви. Рамадан. Ра означува рахмет. Значи Рамазан е месец на рахмет. Ма магфирет. Рамазан е месец на магфирет, на опрост. Ба даман. Рамазан е месец на гаранција. Каква гаранција? Ако ти го постиш, имаш гаранција дека ќе бидеш жител на дженет. Елиф е еман. Сигурност од еман, дека ќе имаш сигурност на судниот ден, дека нема да влезеш во джехеннемски оган. И нун, на крај нун, Рамадан, нун од нур. А нур е светлина. Па оној кој ќе го пости Рамазанот свесен за неговата величина, за неговата возвишеност, дар, плод од Аллах джелле джалалуху, тој ќе ги постигне овие 5 многу важни работи во својот живот и за ахирет. Тие се рахмет, магфирет, даман, еман и нур. Значи, милост, опрост, гаранција, сигурност и нур, светлина, кажа Джелле Джелалуху.